Каков воздух дишат македонските граѓани? Загаден, прљав. Тоа е. Сиромаштијата тоа го носи. Задоволни сте од мерките што ги превземаат надлежните? Нема мерки. Оти за нив не можат да земат аванта. Нема пари. Само кај што има пари, таму има мерки. Се надевам дека ќе оди малку на подобро. Мислам дека има малку напредок во однос на ланска година, ама треба уште многу, многу да се работи на тоа. Најлошиот воздух во светот го дишиме. Загаденоста е? Па загаденоста е преку границите. Значи, максимално многу, многу загадено. Превземаат ли надлежните нешто? Не, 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 не. Не, да превземале нешто ќе стореа, меѓутоа ништо. Никаков. Отров. Како да си помогнеме самите на себе како граѓани? Кои мерки вие ги превземате? Ние ништо не можеме сами на себе, властата работа. А задоволни сте од надлежните какви мерки превземаат? Не. На Зајко. За? Стварно што дишиме чист воздух. Алал да му е. Само има Господ. Лош, многу лош, загаден воздух. Презагаден воздух. Вие како млади како се заштитувате? Со маски. Се имаме забранено и така. А дали сте задоволни од некои мерки кои што се превземани од страна на надлежните? Не превземаат мерки. Па вчера многу тешко се дишеше, денеска малце полесно, али сепак не е толку добро колку што треба да биде. Задоволни сте од мерките што ги превземаат надлежните? Па сѐ уште не, али мислам дека подобро ќе биде. Како и да е, треба да бидат заангажирани повеќе, пошто за воздух се работи, не за нешто материјално.